Благодарам, председателе. Почитувани граждани на Република Македонија, почитувани колеги, господин заменик министер Спиро Рисовски, денеска пред сите нас е предлог закон за измена на дел од членовите на Законот за учебници во основно и средно образование. Самиот факт дека доста често имаме измени во законите за основно средно образование, како што и денешниот закон за измена на учебниците во основно и средно образование, посебно за средно стручно образование, укажува фактот дека самото Министерство нема стратегија за квалитетно образование во Република Македонија. Честите измени кои што ги прават во сите законски решенија во основно и средно образование, наместо да го подобрат квалитетот во основното и средно образование, имаме се поголемо незадоволство како од наставниот кадар, така од родителите и од учениците. Јас можам слободно да кажам дека овој предлог кој што е денеска на дневен ред во однос на средното стручно образование во исто време е и задоцнето и избрзано. Зошто ваква контрадикторност? Задоцнето затоа што во изминатите 10 години ваков горлив проблем, бидејќи факт е дека во средно стручно образование фалат учебници и дел од колегите кои што реализираат настава немаат потребна наставна литература. Ова министерство требаше 10 години да свати дека нешто се случувало таму, дека нешто фали и во ваква брза постапка, затоа велам избрзана, затоа што без поширока јавна расправа нуди одредено решение кое што решение оди паралелно со измена на наставните планови и програми за средно стручно образование и во исто време и воведување на новите учебници кои што се планираат, а тие учебници наместо да бидат од домашни издавачи и од домашни автори, се нудат стручна литература од странски издавачи кои што верувам дека имаат сигурно и одреден квалитет, но со тоа се запоставува сопственото издаваштво и има одредени проблеми. Овдека во нивните потреби, бидејќи заради така пишува во оценката за состојбата во власта, дека заради подобрување на квалитетот на воспитно-образовниот процес во средните стручни училишта постои потреба за воведување на адаптирани странски квалитетни учебници. Наместо да стои воведување на квалитетни учебници и од домашни или од странски автори. Значи тие веќе потенцираат дека треба да бидат странски адаптирани квалитетни учебници. За таа цел е направена стручна анализа. За жал, на веб страната, бидејќи оваа стручна анализа е правила некоја консултантска куќа заедно со дел од Министерството, односно членовите на самото Министерство за образование, не можев да ја видам на кој начин, од кои книги, од кои држави се правени вакви стручни анализи и на кој начин е донесена ваква одлука да треба да се сугерира да треба да бидат откупени одредени права, преведени и пуштени во употреба. Јас ќе наведам само неколку факти кои што навистина не даваат за право да го поддржиме ваквиот предлог на измени во Законот за учебници во средно стручно образование. Под прво се воведуваат странски наставни планови и програми. Ако внимателно го слушавте излагањето на заменик министерот вчера, тој рече дека во изминатиот период, односно во претходните месеци, во средното стручно образование се прават големи реформи во наставниот план и програм и тоа веќе е завршено можеби за 3-годишното средно стручно образование. Но се уште е во тек правењето на наставни планови и програми за средното стручно образование кое што е 4-годишно. Ако ние го поддржиме овој закон за откупување и употреба на странски учебници, тоа ќе значи дека ќе се земе еден странски учебник и врз база на странскиот учебник ќе се изготви наставен план и програм по кој што ќе работат нашите деца, односно во нашите училишта. Се прави една манипулација која што во овој период, бидејќи ова сама постапка е скратена постапка, се изведува целиот овој процес, дава можност за една брза манипулација, бидејќи се ближат нормално и овие предвремени избори кои што треба да се реализираат во април месец. И знаејќи ги сите претходни работи кои што ги направи на брзина Министерството за образование, да имаме одреден број на така наречени учебници по Кембридж програмата, сигурно сугерира дека и овие наставни планови и програми кои што сакаме да ги преземеме, а во најголем дел од членовите на законите, ќе ги видите Законот за учебници, дека веќе е прифатен, адаптиран наставен план и програм од Кембридж програмата. Што значи дека најголем дел од учебниците работат по наставен план и програм на странска држава.
Во овој случај каде што имаме за средно стручно образование веќе се дава можност да и дел од наставните планови на други странски држави бидат вметнати во наставниот план и програм на нашата држава. Ова е на некој начин да сечите гранката на која што седи. Значи имаме плагијат на наставни планови од странски држави вметнати во содржините, односно во наставните планови и програми на Министерството за образование во Република Македонија. Ова е недозволива работа. Не можеме да си дозволиме ваков начин на работа, бидејќи станува збор за сегашните и идните генерации. Ние секако добрите искуства на странските издавачки куќи треба да бидат метнати, но не смееме да ја запоставиме издавачката дејност и авторите кои што се присутни во Република Македонија. Реков, значи, по еден беше воведување на странски наставни планови и програми, а второ се уништување на домашната издавачка дејност и недозволување на домашни стручни лица да бидат автори на книгите. Ако ги погледнете членови, иако дел од колегите кои што претходно дискутиравте, погледнете го членот 13 под Б и 13В, во ставот 5 ќе можете да видите, и ставот 4 прво, вика на јавниот повик од ставот 1 на овој член може да се јава домашен издавач, како и странски издавач кој е регистриран за издавачка дејност во државата во која што му е седиштето. Тоа е ставот 4. Во ставот 5, внимателно слушате, значи кон барањето од ставот 1 на овој член, домашниот издавач, како и странскиот издавач, преку властени законски застапници во Република Македонија задолжително приложуваат адаптиран учебник од странство. Значи домашен издавач не може да понуди собствено, значи дело од собствени домашни автори, него треба да понуди странски учебник од странство, односно адаптиран учебник од странство. Со тоа на мала врата се вметнуваат наставни содржини и наставни планови на другите држави кои што во овој случај рековме програмата Кембридж, но во средно стручно образование се дава можност и на некои други странски држави. Тоа е втората работа. Трета работа која што исто така е многу нејасна, бидејќи самите измени во законот предвидуваат, односно велат дека немаат финансиска импликација. Како нема да има финансиска импликација кога станува збор за средно стручно образование, каде што можам слободно да кажам дека преку 60% од книги им фалат. Значи фалат книги кои што ги нема и тие треба да бидат испечатени во наредниот период. Ако го погледнете ценовникот на Министерството за образование, бидејќи секој учебник кога една година се користи па се продаваат на новите генерации, таму имате еден ценовник во кој што гледате цени кои што се 70% спуштени од она реална цена која што е испечатена книга, која што плаќа децата ако ја оштетиле книгата, па ќе видите дека тие се движат помеѓу 250 до 1000 денари за учебник. Тоа е за учебник кој што е направен од наши автори, наши издавачки куќи. Ако го тоа сега преведете дека треба да откупите право на некој странски учебник, па тој треба да се преведе, па да се штампа, тогаш помножите по 2, 3 па и повеќе пати ќе биде зголемена цената. Ако станува збор, министерот, односно заменик министерот спомна дека се работи за некај 13 области кои што веќе се утврдени и за повеќе од 110-120 книги кои што треба да бидат во почетокот испечатувани, значи тоа значи дека станува збор за една голема финансиска конструкција. Значи постои можност за манипулација, бидејќи ова ќе се прави за еден краток временски период, бидејќи оваа програма, односно овој закон ќе влезе во суштина, значи веднаш после излагањето во службен весник и така натаму. Значи ќе биде во активна форма и за еден краток временски период во новата учебна година 2016-2017 треба да има учебници кои што ќе бидат во училиштата за средно стручно образование. Тоа дава можност, значи, дека на брзина ќе се направат овие работи, ќе се преземат само одредени книги кои ќе се преведат и ќе бидат адаптирани наставните планови и програми во самото образование. А немаме целосна финансиска импликација колку тоа всушност ќе кошта државата и веруваме дека тоа ќе биде навистина една импозантна бројка на пари кои што ќе бидат потрошени. Затоа сметаме дека без ваква поширока јавна расправа во која што ќе бидат вклучени наставниците од средните стручни образование, па и бидејќи се тоа стручни кадри важни за стопанството, значи треба и стопанските комори и така натаму, сите тие субјекти, за да не ние донесеме нови учебници кои што ќе бидат од корист и интерес само привремен, а без да бидат адаптирани на возраста и условите во кои што се изведува наставата во Република Македонија. Затоа пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз заедно со Сдружениот опозиција нема да ги поддржи ваквите законски решенија во овој закон за измена во Законот за средно стручно образование. Благодарам.